Со комедијата «Хамлет од Горно Дупе» ни по текст на Иво Брешан во режија на Кирил Петрески, Националната установа ја започнува реализацијата на театарската дејност според програмата прифатена од Министерството за култура за годинава, во чии рамки е планирано финансирање на 4 театарски представи. Во овој дел, во првиот дел од оваа година, реализираме два проекти, две представи, две премиери. Следната премиера е која е во тек подготовката Обзрни се во гревот од младата режисерка Христина Димитрова. Таа премиера ќе биде на 8 мај и потоа значи следува подготовките за третата премиера, значи оваа година ќе имаме 4 представи премиери. Представата е по текстот Хамлет од Долна Мрдуша, Општина Блатуша од Иво Брешан, напишан уште во 1965 година во периодот на така наречениот политички театар, но и по 45 години од произведбата актуелноста не се губи, смета режисерот Кирил Петрески, кој ангажира поголем дел од театарскиот ансамбл. Се работи за една приказна во која што се раскажува за едно лицемерие, опортунизам, покриени со една политичка фразеологија од тоа време. Меѓутоа, времето покажало дека промената на политичкиот систем не значи и промена на менталитетот. Менталитетот останал ист. И така, овој текст и оваа представа им ја носиме на денешните гледачи. Малку ми беше чудно тоа што тој јазик во представата беше премногу за нас архаичен. Сепак преведен во 70 и некоја година, бидејќи ова трета изведба во Прилепски театар, и бевме малку обременети од сега на кој начин ние да ја сработиме оваа представа, дали да биде на начинот на кој што се работела предходно, класично, или да биде нешто по-модерно, по-интересно. Инаку во Прилепскиот театар, овој текст во кој се говори за судирот помеѓу идеализмот и локалниот примитивизам, два пати е поставуван. Првиот пат во сезоната 1973-74 и вториот во 1986-87 и двете во режија на Благоја Дамески.